Не е нешто невообичаено и очекувано е за овој период да има зголемен број пациенти со сезонски грип. Пикот се очекува во втората половина од јануари, кога ќе започне второто полугодие од учебната година, па се до средината на февруари. Од Институтот за јавно здравје додаваат дека бурно се следи состојбата. Работи уделот, тоа е секторот за епидемиологија во Институтот за јавно здравје, доколку видиме дека постои било каква можност остапување зголемено од просекот, ние можеме да дадеме одредена препорака која што понатака останатите институции би ја реализирале или не. Ги следиме работите, може би е рано сега да кажеме во моментов дали ќе препорачаме нешто такво или не. Покачена телесна температура и до 40 степени, сува, интензивна и долготрајна кашлица се најчестите симптоми. Јануарските студови насилно ги погодуваат најмладите. Ниските температури, променливото време и долгите денови поминати во затворени простории го ослабуваат детскиот имунитет и создаваат услови за ширење на вирусите и инфекциите. Ако се работи за вирусна инфекција, оставаме имунитетот сам да си ја заврши работата, значи ние нешто помагаме со одмарање, со лежење, со топли напитоци, а ако е бактериска инфекција, мораме веднаш да започнеме од првиот ден со антибиотики. Тоа е многу битен момент. Таа инфекција оди со висока температура, со изразен така наречен општ инфективен синдром. Болки по мускули, болки по зглоби, тоа трае 2 до 3 дена. Нема никакви други знаци освен некое подкашлување, нели, на респираторна инфекција. После вториот, третиот ден почнуваат катаралните симптоми, течење од нос, скивање, кашлање, солзење и така натаму, кога јасно станува дека се работи за горна респираторна инфекција. За сега ситуацијата е под контрол. Главно се изолира вирусот на грип, инфлуенца А, но почна да циркулира и респираторниот синцитијален вирус. Во случај да расте бројот на заболени од грип, можна е препорака за продолжување на зимскиот распуст, но дотогаш има уште време, додаваат од Институтот за јавно здравје.